Здраво! Еве ме повторно мене во една нова детска авантура во која што ќе запознаеме нови сезнајковци. Денеска повторно сме во детската градинка Пролет, но овој пат во средната група за јачиња. Во оваа група има околу 25 дечиња кои денеска ќе бидат наши домакини. А што тие ни подготвија, ќе дознаеме сега. Нема дете што не сака играчки, а истите му се потребни за правилно да се развие. Денес постои голем број на играчки, но пластелинот е еден од најомилените детски реквизити, кој никогаш не излегува од мода. Токму ова еластична маса ја развива моториката и фантазијата кај децата, како и љубовта спрема уметноста. Различните бои на пластелин на детето му овозможуваат да ги оствари неговите замисли, да ги претвори во се и се што. Например, животно, цвет, мама и тато. Да видиме што направија нашите уметници сезнајковци. Кажи ми како се викаш ти? Илина. Илина. Ти што ни направи, кажи денес, код пластелин? Кокиче. Кокиче направи. Ајде да видиме како го направи. Кажи ми, што има кокичето? Дршки. Добро. И главче и стебло. И две липчиња, така? Да. Браво. А ти како се викаш? Ивона. Ивона. Ивона го направи кокичето или уште липчиња му фала? Уште липчиња. Ајде, ќе ги направиме липчињата. Ајде да видиме. На, има и портокалево. А кој знае од вас да ми каже што е кокичето и кога излегува кокичето? Кој врни снег. Кој ќе врни снег или тој се крие под снегот? Се крие под снегот. Се крие под снегот. И кога ќе видиме дека има кокиче кој ќе се растопи снегот, знаеме дека зимата ќе помине и ќе дојди пролетта. Да. Така? Да. И после ќе ни биде топло. Ти го направи кокичето? Да. Уште му фали уште едно липче? Да. Ајде уште едно липче да му ставиш. А ти, Сонце, како се викаш, ти ми кажи? Лука. Лука си ти. А ти како се викаш? Стефан Маневски. Ти си Стефан. И Стефан има многу убаво кокиче. Што ќе му направиш сега? Кажи ми уште што ќе му додадиш. Уште топче. Уште топче. Уште топче. Сакате вие кокичиња? Да. Имате видено кокичиња? Да. Да, браво. Големо. Големо имаш ти? А сакате да играте со пластелини, да правите вака и растенија и животни се? Да. Да, ајде да ги видиме ние другите другарчиња кој што има направено до кај се со кокичињата. Додиме овде? Ајде. Овде имаме 4 прекрасни дами. Како се викаш ти? Николија. Николија. А ти? Изабела. Изабела. Ајде да ми кажете до кај сте вие со кокичињата? Јас со
Още малко да му клам само листа. Още малко да му клаеш ливчиня. Убави се кокичинята? Да. Да. Ти? И ти още едно ливче, така? И готово. Лесно го направи? Да? Да. А кой знае да ми каже от вас, кога ги има кокичинята? На крајот на зимата, кога иди пролетта? Да. Тие ние најавуваат пролетта, така? Да. Да, а ти како се викаш? Сара. Сара. Сара го направи кокичето, така? Да. Убаво е? Мхм. Сакаш ти кокичиња? Да. Да. А ти, Злато, како се викаш? Ева. Ева. Ајде, Ева, да ни кажи уште што ти остана тебе за правење? Уште ништо. Ајде да направиме едно ливче заедно. Кај имаме зелен пластелин? Немаме тука. Да побараме, ќе си земиме и ќе направиме. А кажете ми вие, освен кукичиња, што сакате друго да правите со пластелин? Ете, најдо. Еве го. Ајде, додека Сара го прави второто ливче, кажи ми ти што сакаш друго да правиш со пластелин? Торти. Торти? Браво. Убаво е да си играте со пластелин? Да. Како се викаш? Витот. Виктор се викаш ти? Да. И што ни направи Виктор? Кукичето готово? Да. Ајде да видим още последното ливче да го направиш и да му го ставиме. Да? Во каква боја го правиме, кажи ми? Во зелено. Зелена. А цвекето каква боја има? Зелено. Не, каква е ова? Бела. Бела има цвекето. Ајде, додека ти го правиш ливчето, ние ќе опрашаме другарчево како се вика. Мики. Ти си Мики? И Мики нема ливчиња на кокичето? Да. Ти кажи ми што знаеш за кокичето? Кога го имаме кокичето? Во зима. Во зима. Значи кокичето го имаме во зима, ама тој ни ја најавува пролетта, така? Да. Што ми излезат кокичињата, ќе знаеме дека ќе дојди пролет и ќе биде топло, така? Да. Сакате вие кокичиња, ти Злато сакаш? Да. Како се викаш? Јована. Јована. Има Јована видено кокиче до сега? Да? И какво е? Исто вака како твоето, нели? Што има твоето, кажи ми, каква боја ти е кукичето, цветчето и стебленцето со ливчињата? Каква боја? Бела, и? Зелена и стебленцето зелено. Зелено, браво. Еве го, и ова ни е готово. Како се викаш ти, кажи ми? Теодор. Теодор? Теодор. Теодор се викаш ти. А како те викаат другарите, Тоше? Да. Да. Тоше, да видиме ти го направи кукичето? Да. Ајде, овие што му се, кажи ми? Лишче. Ливчиња. Ова што е? Стебленце. Стебленце. А овие? Цвеке. Цвеке. Дали ти сакаш кукичиња? Да. Да? Добро. А ти, Сонце, како се викаш? Лиле. Да, и ти си готов со кокичето, така? Да. Дали знаеш ти каква боја се стебленцето и ливчињата? Зелено. Зелени. А цветчето? Бело. Бело е, добро. Ти како се викаш? Марија. Марија. Марија, убави се кокичињата? Да. Тоа се цвекенца мали, така? Да. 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 И тие пример кога ќе дојдат, ќе знаеме дека ќе ни дојди пролет и ќе ни биде топло, така? Да. Да. А кај ги има, бе, кокичињата? Кај можеме да ги најдиме? Кој ќе ми кажи? Јас не знам кај се кокичињата. Не знаеш кај ги има кокичињата? Јас дома ми парасна ми. Те, дома ти парасна во градината? Браво! Кој ќе излези кокиче, кој ќе ти парасни, ким донесиш овде в градинка на сите да им покажеш? Да? А ти како се викаш? Данијел. Ти си Данијел. Ајде, Данијел, да ми кажи што направи сега.
Kokiće. Kokiće. Pokaži mi što je što na kokiće. Ovi je što se? Lifčinja. Lifčinja. A ova dolgota? Steblence. Steblence. I belite? Cveke. Cveke. Ti sakaš plastelin i da si igraš so plastelin? Da. A što najmnogo sakaš da praviš so plastelin? Cveke. Cveke. Kogo ke mu godnesiš ovaj? Na kogo ke mu daješ cveke ti? Na mama. Gabini napravi ne jedno, ne dve, toko tri kukičinja, tako? Da. Malecki i ubavi, tako? Ti ki sakaš kukičinja, da? Da. A ti kako se vikaš? Ivana. Ivana. Kaži mi, Ivana, ti ajde, što ima kukičeta? Što mu se ovije i kakva boja se? Beli. Beli se, to je cvetčeta, tako? To ima mali nežen cvet kukičeta, tako? Da. A lipčinjata kakvi se? Dolgi. Zeleni i dolgi, tako? Dobro. A ti kako se vikaš? Ana. Ana. Ana, gotovo je kukičeta? Mnogo je ubavo. Kaži mi ti, da li si videla kokiče i da li znaješ kada rastu? Ne. Ne? Ne si videla? Amo imamo jedno tamo i posle ke go vidime, tako? Dobro. A ti, Sonce, kako se vidiš? Mateja. Mateja, što imamo ovde, kaži? Kokičinja. Dvi kokičinja ni napravite? Da. Lesno gi napravi ili teško? Lesno. Lesno. Što napravi prvo, kaži mi? Steblence, da? Da. I posle? Cvetčinjata i na kraj lifčinjata. Kaži mi, Zlato, kako se vikaš ti? Ivana. Ivana. Što pravi Ivana vo momentov? Kokiče. Kokiče, cvetčeto od kokičeto go spremaš? Kaži mi, imaš veke jedno gotovo, ovo je vtorodo, tako? Da. Ajde, teško beše da gi napraviš ili ne? Ne. Sakaš da si igraš so plastelin i da praviš cvetčinja? Da. Mnogo? Da. Bravo. A ti, Sonce, kako se vikaš? Natalija. Natalija. Natalija i pali jedno lifče, tako? Ќе го направиме? Ајде, додека ја зборувам со твоите двајца другарчиња, две кои што се овде, ти ќе ми направиш едно лифче на кокичета? Важи? Ајде. Ти, Злато, како си? Вероника. Вероника има две кокичиња. Едно големо и едно мало. Кое го направи прво? Ова. Ова. Како го направи, кажи ми, што направи најпрво? Стебленц. И пото? Лифчиња. И на крај? Цвекета? Добро. А ти како се викаш? Горјан. А ти кажи ми, каква боја се лифчињата и стебленцето на кукичето што ги направи? Ова е бело, а овие се зелени. Беше тешко да го направиш или не? Не беше. Не. Колку сакате вие да си играте со пластелин? Многу? Ти што најмногу сакаш да правиш? Се. Обелете голи.
topla obleka, da rakvici džemper nos, čorapčina topli dve, sneg će vezde neka pajka, ne bi studi vena ne. Nakrtava ta toprna šapka, a i šal će imam jas, na seka te trčam skokam, ne se pršam od stuti mrtas. I čizmički novi imam, codiv su ko vojnik prav, pa se kada trčam, skokam, ja sam vesel, ja sam zdrav. Beli sitni snaguki, oblače to što gironi, da li tam svijat lesen, da li neko i ne v gigoni. Mali deca šira drace, tak i fata celi, dojdete vo naši glanki, snaguči na mali beli. Poraka prajčam do baba zima, snegulki za site deca da ima. Jedno vrapče malo, cel den troški bara, letka tažno dživka, kako da se kara. Da se stopi snegu, da se sjodi zima, da napralet rana i za nas ke ima. Koje cveke prvo cveta, zima duri traje, koje cveke rano rani, da li neko znaje? Jedno cveke na sneg dirka, kako da se čudi, kokiće, kokiće. Najprvo se budi. Kokićence, mraz od stega, vetar od fuči, sve kada je studeno, kokiće to pod bel jorgan se budi začudeno. Oči trije, radost širi, dečina da pregrne i da kaže begaj zimo, praletak je pristigne. Zima, zima, pa što beka, što ne? To trepna. Za prvo to cveće je bjelo, kokiće je to smjelo. Sa zrak od go čepna i tivko mu šepne da pojavi glava di spravi stava. Imam vozduh i sonce, kokiće to riče, a se napifi voda od oblaka što teče. Ja su malo detence, vo gradinka odam, su sakano drugarče, zaraka se vodam, aj, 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 ja sum dete znaj, od sveće na ledinka, rastam vo gradinka.
времето поминато со игри и песни, велат поминува најбрзо и најзабавно. Јас искрено се надевам дека токму така ви беше денеска со нас. Овде ја завршуваме денешната приказна со овие сезнајковци, а нова ви закажувам за наредната недела. Чао!